Што би избрала, 100 склекови или еден ден без телефон? 100 склекови. Прва работа што ја правиш после тренинг? После тежок тренинг сакам да му го дадам потребното на моето тело, а тоа е добра рекуперација. Дали тоа ќе биде масажа или сауна, еден избалансиран оброк и добар одмор. Колку аларми ти требаат за будење? Ако е за тренинг, се будам и пред алармот. Имаш ли некоја чудна навика? Чудна навика ми е после секој натпревар во наредните 5-6 дена знам да си ги гледам борбите во текот на денот три до четири пати и тоа може да се случи кога сум на факултет, во кола, на кафе со другарките и тоа го правам секогаш. Ако денов ти беше песна, која би била? Can't Hold Us. Што те полни со енергија? Поминато време со саканите, прошетка во природа, чувството после завршен тренинг. Што најчесто фотографираш со телефон? Фотографии со другарките. Дали повеќе сакаш утрински или вечерни тренинзи? Утрински тренинзи. Што би кажала на Милјана од пред 5 години? Да верува во себе, да не се откажува, дека ќе има многу подеми и падови, но на крај успехот ќе дојде. Најнезаборавниот момент од Олимпијадата во 2024-та? Моментот кога застанав на олимписката сцена, едноставно тоа чувство не може да се опише со зборови, затоа што да се претставува државата на најголемата спортска сцена е огромна гордост. Совет за млади спортисти? Да веруваат во себе, да не се откажуваат, ќе има многу падови, но со труд и напорна работа сѐ е возможно. Омилен пијалок после тренинг? Протеинско смути.